оваа вечер во ваша чест сме собрани тука да направиме две убави работи. Првата е да ја затвориме ликовната колонија Кавадарци Михајлово 2018 година и втората, која што за нас причинува задоволство, е отварање на изложба, значи ние сме научени да отвараме, отварање на изложба на ликовни дела создадени на оваа ликовна колонија. Трудот ваш овие седум дена го гледаме овде во оваа просторија. Секој од вас остави дел од својот живот, дел од своето творештво, го остави во траен документ на градот Кавадарци, на Домот на културата. И јас во името на градот Кавадарци ви благодарам. Голема чест да бидеме на отварање на изложба по повод затварање на ликовната колонија Михајлово 2018, по 22-ри пат, втора година поред посветена на Ристо Соколов Сокол, 30-тина уметници од Македонија, Кавадарци, секако се разбира, и Европа, прекрасни дела кои што вечерва ќе ги коментираме, ќе ги гледаме. Јас само би сакал вака да искажам благодарност на, за прв пат, посебна на персоналот и на вработените на Дом на култура Иван Мазов Климе за професионалност и одговорност. Мислам дека тука сите учесници на колонијата, односно ликовните уметници, ќе се сложат. Тоа е најважно за нешто да функционира, за да се одржи ваква традиција и да трае. На учесниците, пак за дружењето, оној мој збор и нема да го повторувам, за дружењето и за одговорноста и творештвото. Кога сум кај одговорноста, ќе ја спомнам една од најмладите и која последна дојде. Тука е Шкурта Хаџиу, која што дојде пред две вечери, еве, тука ја гледам негде десно, и знаеше да твори две вечери до 3 сат сабајле. Посебна благодарност, исто така, до она што го збогативме оваа година, оваа 22-ра година на колонијата Михајлово 2018, Александра Димитрова, отварањето на колонијата и изложбата, Луан Зенки од Гостивар во соработка со Градската галерија и арт перформансот на Орхан Чебраилоглу. Имавме многу интересни дружби. Две музички настапи. На бендовите Лексикон и Вечерва, кои што на затварање ќе бидат со нас и покрај ова полуневреме, тоа се Бадасал бенд. Мислам дека им овозможивме на ликовните уметници, учесници на оваа ликовна колонија, да имаат пристојни услови, да го видат Охрид, да го видат Стоби, да го, не знам, во овој прекрасен простор овде, во Уни Палас 2, би било нескромно да спомнам само дел од спонзорите, бидејќи ги има многумина соработници на Дом на култура. Чишкоперо е тука, фала. Посебно Вечерва. И секако на Советот на општина Кавадарци, градоначалникот и Министерство за култура, кои што ни овозможија да функционираме вака како што функционираме и да ги продолжиме овие традиции. Не сакам никој да свати дека некого сум потенцирал. Ова беше плодна ликовна колонија со квалитетни дела, пред се. Бројот не сакам да го спомнам, ќе го спомне статистиката и натаму она што ќе остане. Меѓутоа, она што се случи овие седум дена беше еден посебен, ете, момент и за мене лично, без разлика што сме вклучени со години, нели, би им заблагодарен што не регистрираат на локалните медиуми и би сакал овие дела граѓаните на Кавадарци и пошироко да ги гледаат, да ги почитуваат, да ги видат на една изложба и таму кај што ќе бидат лоцирани со години во културни институции, во јавни претпријатија и така натаму.